Значи, на грбот на граѓаните ќе се решава проблемот што го создаде Христијан. Инфлација. А инфлација се создава заради тоа што они зема милиарди евра, се задужија, и сега проблем. Спичкани тие милиарда евра по глупости, ама не кај народот. Зашто ако тие милиарда евра беа кај народот завршеа, народот ќе имаше повисоки плати. Ама вака се спичкани по глупости. И таа милиарда ја крева инфлацијата. И сега што прави он? Не да ги повлече тие пари од оптек, значи да ги стави во било што, капитален проект, не е битно. Наместо тоа да го направи, он вика не, како ќе повлечеме парите, па ќе ја намалиме куповната моќ на народот, значи нема да им зголемиме плати, со тоа се намалува куповна моќ, помалце пари ќе идат у оптек и така ќе намалува инфлација. Милиарда евра и плюс 950 милиони од домашни банки, плюс обврзницата, знаете кај се? Како ги спичка и како предизвика инфлација? Ги дадоа у пензиски фонд, за да зголемат линеарно пензии вештачки, за да купат гласови. Ги дадоа по социјални програми, за да купат гласови. Ги дадоа по ФЗОМи, МЗОМи, донации, дрн-дрн, за да купат гласови. И така милиарда и нешто влезе во македонската економија, ама не како инвестиција која што ќе генерира повисоки плати и нов раст на економијата, туку влегоа како ново печатени пари во економијата без покритие. Само влегоа. И нормално, кога има повеќе пари, тогаш се намалува вредноста на тие пари, а ако се намалува вредноста, основните производи нормално стануваат поскапи, за да ја мечираат вредноста на овие пари со намалена вредност. Имаме инфлација. Како ќе се бориме сега? Па на народот не му дае плата. Отидено е ова више, враќање нема. Нема, нема. Само надоле ќе идеме сега.